Почитувани гледачи, добро дојдовте. Ново издание на Агроспектар, вашата емисија која што редовно ве информира и едуцира за квалитетно земјоделско производство. Подготовките за новата реколта се започнати на секој план, па веќе лозарите, Министерството, визбите започнаат да разговараат и околу откупната цена, која што секогаш е позната откако ќе почне бербата. Дали тоа ќе биде случај и годинава, останува да видиме, но со оглед на тридеценискиот практик, сигурно и ова година цената на грозјето ќе биде позната кога ќе почне и самата берба. Лозарите се во лоша состојба, се жалат се уште лозари кои што не добиле субвенции и секако тешко им било да го започнат производниот процес. Ке говорим и на овие теми во емисијата, бидете со нас, ке понудиме новини од фитофармацијата и секако обсервација на времето и она што е актуелно во моментов. Бидете со нас. Професор доктор Јусто Лучков, добро ни дојдовте. Добро ве најдов вас и редовните гледачи на КТВ телевизија. Времето изненадува, се уште календарски е зима, меѓутоа, еве, четврток, петок, сабота, недела најави за врнежи од дошт, па и снег. Исто така и опаѓање на температурите. Голем дел од овошките веќе народски речено се подадоа. Каква е состојбата на терен? Има ли можност да се соочат овоштарите со штети токму од ваквите променливи и би рекол и пониски температури? Тоа што го рековте точно, тоа е вистината. Нас не дели уште неполна недела до календарскиот почеток на пролетта. И зимата, што е небо обичаено за нас, многу порано си одеше и тоа беше еден приоритет, посебно за оно југоисточен дел, што отидоа на поранување на производство, порана берба на зелка, на јута пиперка, користење на сончевите денови, така натаму поволните температури и сето тоа. Но сега се случи, тоа што го рековте, ние освен овој бран за викендот сега што следува, ние пак имаме една долгорочна моја прогноза, бидејќи сум 35-40 години со времето, пак за Благовец, што лани на 8-10 април ни се случи мрзнењето на голем број овошни видови, на производство, на винова лоза и така натаму. И овој бран сега и ова време што го имаме, мене ме охрабрува, бидејќи минатата година дрцата и вегетацијата беше подлажана со високи температури во јануар, февруар, 22 степена и така натаму. Се исполнија температурните суми за одредени видови и тие тргнаа во вегетација, во развој. И тука дојдоа ниските температури. Евидентно е тектонско, светско пореметување на времето и глобалната состојба зборува дека тек ке имаме ние проблем со времето и ќе мора човечкиот род да се прилагоди према временските неприлики. Јас лично во две емисии пред тоа зборев дека очекувам до календарскиот почеток на пролетта полскиот воден капацитет ќе биде исполнет, акумулациите ќе имат доста вода, што даваат една инспирација да очекуваме успешна година, бидејќи кога дојде јуни, јули, август месец, ние имаме температури над 30-35 степени Целзиусови и тука без вода, а тоа лани ни се случи да имаме 125 дена точно сушни, нема набранези од оши и голем губиток на приносот од многу култури. И до и уште се надевам, бидејќи долгорочната прогноза зборува, ке имаме продолжена зима, значи во април, кога треба да тргне вегетацијата, повторно ниски температури. Ние имаме повторно ниски температури, може би и врнежи од снег, и
дост што ни е необходен. Професоре, Македонија има ли доволно жито резерви? Често пати во емисијата кажуваме дека државата треба да свати дека земјоделството е гранка број 1 која што треба да ја развива и движи државата. Точно така. А површините наместо да се користат за производство на храна, се повеќе се напуштаат, стануваат празни полјани. Треба ли да се зголемат површините под жито, бидејќи еве гледаме во време кога некаде владае војна, постои голема криза, а на удар е храната. Таа поскапува, ја нема во доволни количини. Каде е Македонија во тој правец? Морам да ви ја кажам вистината, бидејќи точно посегнавте по тоа да дојдеме до вистината. А јас сум 40 години во аграрот и оровчанец, еден од првите балкански и европски селекционери, успеа во институтот тука во Скопје да добие висококвалитетни сорти пшеница. Тој беше омаловажуван, тој беше девалвиран, тој беше непризнаен као селекционер. Исто како што земјоделството е девалвирано. Да. Едноставно, онаа маргинализација на земјоделието уште од тога се почувствува. И сега се случи Белградскиот институт, односно Новосадскиот, бидејќи човекот сакаше екзистенција, сакаше сортите да одат, и голем дел од сорти, квалитетно, високи квалитетни сорти, му ги зема авторските прави, тој ги даде буквално. Бидејќи собствената држава не го сакаше тоа. И Новосадското, односно Панонската низина, знаеме што значи за бивша Југославија, тоа е житница, добива од 10 до 12 тона жито по хектар. У ствари, светски приноси добива со сортите на оровчанец. И тие сорти ден денес се таму, и ние, ти тоа прашање што ме праша, сме аграрна земја, но без стратегија. Декларативно сме аграрна земја? Декларативно, душевбривнички, политикански, а немаме никаква основа да сватиме дека аграрот е се што имаме. И сега, прашањето што ме прашате е следно. Секоја година Македонија се декларира за аграрна земја, а секоја година, дали 60 или 80 илјади тони пшеница ние увезуваме од Србија. А имаме ли ние доволно површини да се произведиме? Е, тоа или го кажа. Имаме површини, а немаме земјоделци? Имаме две житници што Господ ни ги дал, тоа е Пелагонија, со добра одводнителна мрежа. Не да кажат дека се гуши житото. И Свети Николското поле, не сега ќе го зеле, ќе прават за абсорпција на сончеви зраци од на првокласна земја. Нека не имаш еден прилог каде што не држи вода. Луѓето од своја увале, од Бостан, светски приноси, под концесија била земјата, сакал да га земе, да ја земе некој да производи, да произведува струја, бидејќи е во недостаток и е хит. Ама недостаток е и храната. Храната е во уште поголем недостаток. Со еден збор за житото, кога ме прашавте, мене ми е жал да имаме декларација за аграрна земја, а да ние секоја година увезуваме големи количини на жито за лебот наш насушен. А со максимално организирање, тоа оровчанец, неговиот син, е моја генерација, каде што заедно студиравме, заедно се, збораше какви сопки му имат правено на татку му,
он е сега носител на фирмата, тој самиот вика, Македонија не само за себе, со добро организирање на Битолското и Свете Николското, ние може да имаме секоја година одредена количина на вишо, на жито за извоз. Зошто ја немаме? Ние немаме затоа што маргинализацијата која е на аграрот направена по однос на обезвреднување на цената на житото, непочитување на технолошките операции. Ако ви кажам колку жито добива еден просечен македонски производител на жито, вие ќе се изненадите. И еда, и еда, и 500 кило, тоа е нешто кое загрижува. А државата воопшто не води стратешки план како да се тоа зголеми, како да се подобри. Друго нешто што исто така е контрадикторно, секоја година или од година во година последните години се зголемува финансиите по основ на субвенции кои што треба да го модернизираат и унапредат земјоделството. Наспрема тоа, ние имаме одржување на насади декларативно само заради субвенциите. Ниту нешто е модернизирано, нити некој производство е проширено. Точно така. Значи, со еден збор, тоа што го рековте, што секогаш го збориме во ова наша емисија, не го збориме паушално. Значи, додека не се почитува науката, е во случајот, квалитетен асортимент што дава висок принос, воведување на технологија што заслужува внимание. Сега ве за ѓубривата. Видете каква политиканска работа се воведува. Ако треба да фрли 4 врејки ѓубре земјоделскиот производител, едната врејка ќе ја плати владата. Со чии пари? Од буџетот, од грбот на земјоделецот. Тоа е политиканство. Не да се каже одводнување на површините, квалитетна обработка на површините, застапување на квалитетна сорта и ѓубривата. Февруар месец беше месец кога е почетокот на братимењето, кога азотот делува на квалитетно и јако братимење. И тука веќе март месец го поприма тоа, имаме по 5-6 браке и имаме принос што заслужува внимание. Наместо тоа, пред неколку дена, владата, министерот излезе, значи, од можни 4 врејки на хектар, една врејка, демек, ќе ја плати Државата. Државата. Каде е логиката? Тоа е едно политиканство, тоа е едно фрлање на песок во очи, непотребни такви работи и действија. Не да се симне доле, да се види дека народот е целосно разочаран кој произведува храна. Ние сега со житото, пазите сега какви манипулации. Свесни сме дека увезуваме жито, а експертите и луѓето што се во тој бизнис велат, нашите површини, Битола што ги има, може да има и светски приноси, со воведување на квалитетни сорти што отидува во Србија и со редовно ѓубрење тука и со нормално плаќање на земјотна. Значи, за високи приноси сепак мора стручни лица да го дефинираат процесот на производство. Така, без струка и она што Битола го има можноста со наводнување, бидејќи имаме многу травматично време. Бидејќи мај месец, април, мај, ако не заврнат најмалку 30 до 40 литри дош при братимењето и сфрлањето на класот, она млечна, восочна зрелост, ние приноси не може да очекуваме. Бидејќи кај нас веќе во мај месец
имаме години кај што температурите се и над 35 степени. Ако ја нема влагата, тука имаме топлотен удар, скаменување на зрното, не се дооформено. И... Но тоа е струка, тоа е наука. Тука треба посветување, но на тоа не се посветува внимание, бидејќи поголем профит се остварува од увоз на житото од ова. И тоа што го... Че научат ли лекцијата сега со оваа криза, евентуалното немање на жито, па да активираме нашето? Тука, тука треба големи промени во структурниот дел на луѓето. Што преку ног не може да се случат. Не може тоа. Значи, со еден збор, треба духовни луѓе што ќе застанат на чело на државата и духовно ќе размислуваат и долгорочно. Бидејќи голем дел благодарение на една друга влад, овај, партија. Тука имаме ние, значи, ако дојде некоја партија на власт, она краткорочно размисли за тие 4 години што она ќе направи. Дали ќе дадат 30.000 евра за перење на коли, дали ќе дадат за тие работи, што ги слушаме сега од тие овај информации. Да. Тоа е грозно. Но, се насе мене, како стручно лице, слободно и одговорно ќе кажам, ме мачи, бидејќи аграрот, а Киро Григоровко рече, е се што имаме да му посветиме внимание. Он е стожерот на нашата држава. Околу него, од старањето на новиот физички обем на производство, и Министерство за внатрешни, и надворешни, и комплетно здравство и така натаму, ке функционира, бидејќи имаме физички обем. А тука обезглавен земеделски производител, оданочен добро, се ствара буџет и сега пак имаме уште за 600 милиони ново теретување за вклучињата за обстојбата, бидејќи е кризно време. А резултатите, еве, намалување на површините што ги имаме обработливи, е евидентно. Бегање на младата работна рака е евидентно. Едноставно, млад човек не сака да влезе во земјоделие, вика за кого да работи. Бидејќи цената што ја добиваат за производите, цената на производите, тоа го реков. Треба да финансираат производство со кредити, а на крајот, после 2-3 години, изборот инвестиција, субвенција, е грешка разберен во Македонија. Апсолутно. И грешка се спроведува и многу малку се контролира. На квалитетен земеделски производител му се да се субвенционира, тој освоил добар производ. Резултати, технолошки да го усовремениме, да добие уште поголемо напредување на, а не да тој плати струја за субвенција. Апсолутно, социјална помош. И социјална помош е така. Но, мака ми е, еве сега, ние се договоришме пред малку, некој ќе сватат дека е тоа политика. Не. Тоа е борбата за голема живот на земјоделскиот производител. Три децени... Ние не измислуваме топла вода. Мојот тој импулс од Термот е тој. Секој ден земјоделецот, кајте се децата во странство. Имам уште две фолии. Што посади не садам ова година? Произведувам 200 тона храна сега, за мен и за бабичката имаме. Према тоа, тоа не е политика. Тоа е импулс на вистина од тоа што се случува на, на и теренот каде треба да се произведува храна. Поставените луѓе горе и таа партизација, тоа е трагедија на нашето време. Наместо надпрвар, кој ќе понуди подобро решение, се нудат други комбинаторики кои кого да замени. И недомакинскиот пристап, тие информации што ги слушаме, кон буџетот, па 90 советници, па 50 советници, па што ли уште не таму... Кога... Државен трошок се тоа да, држава. И тоа народ го гледа и се обезглавува и вика што е работата со нашата држава. Евидентно е, професоре, дека се интензивираат работите во производството. Да. Вече си сите производители веќе се на фабриката под отворено. Точно. Што се случува, што е актуелно оваа недела? Импулсот од теренот избори дека се евидентни
интензивирање на работите. Лозарите со еден интензитет веќе завршуваат со кроењето, голем дел од нив вика, само кондири ќе оставам, за да не, бидејќи немам работна рака и имам скапа работна рака за врзување на лакот и така натаму. Значи, со еден збор доаѓа до сакатање на вистинскиот принцип и технологија на кроење, на сето тоа. И знаеме една лоза колку треба овој принос да даде, кои шекерни единици, колку науката делува тоа. Јаве се, кој сме кај шекерни единици, да ви кажам, јас имам една голема група на добри лозари што трета година употребуваат во фенофазите стручно со фунгицид за пламеница, за пепелница и оној мотиватор за шекерност, тие 22-24 шекерни единици имат. И ти викат, професоре, ние немаме проблем. Секоја визба не посака да го купи. Сака да го купи грозјето. Сега, нестручниот пристап или недавање на тоа што треба. Или форсирање на форсирање поголем принос. Е, така, на квантитет. Колку има шекерност? Е, 17, 16, па камуфлира, па меша. И визбата била крива што не го прима. Визбата сака квалитетно грозје со шекерни единици. Ама треба и квалитетно да го плати. Да го, да, и да го плати. Бидејќи квалитетното грозје е по понижувачка цена. Така. Инаку да кажам и тоа, хидролошката состојба пак мене ме загрижува и очекувам продолжена зима, бидејќи до Благовец ке имаме уште турбуленции, може да ви врнежи на снег, дош, но нека има дош една голема количина, да ги видам акумулациите кои се сега тука негде до техничкиот минимум, да се исполнат, тоа дава елан за еден развој и успешна земјоделска година. Бидејќи водата како фактор е фактор број 1 за целата функционалност на кореновиот систем, на влечењето на водата со хранливите материи и приносот што треба да го даде одгледуваната култура. Значи, водата е фактор број 1. Само ние за рационализација нема да зборам, бидејќи не знаеме да ја рационално користиме, но трагедија и тоа што последните неколку години ние имаме тектонско пореметување. Бидејќи од годините знам, кога дојдеше зима, акумулациите прелева, не разбирате? Да, меѓутоа, кога имаше поволни климатски услови. Да, при поволни климатски услови имаше елан. И вика, професоре, годината ќе ни е добра, кога ќе нема вода, а и системите беа во добра кондиција. Во кондиција и водата, кога се дотираше во моментот кога треба. Зелката, професоре, најчесто се извезуваше од Струмица, од Македонија во Украина. Таму знаеме дека е воено жариште, таму се водат војни. Тоа значи дека тој пазар нема да биде отворен за македонската зелка. Министерот за земјоделство Николовски вчера изјави дека се следи состојбата и ќе се бараат начини алтернативни пазари. Колку зелка ќе имаме и дали ќе се осети криза во пласманот со оглед на тоа дека еден голем пазар производителите на зелка губат? Да. Министерот треба да се симе да види колку зелка имаме. Бидејќи од ниските температури има големи оштетувања. Тоа значи и на малени количини. Да. Второ, што е многу значајно, точно е тоа, еве за Струмичкиот район ќе кажам, Украина беше една дестинација каде што има в Грк, што по 70 до 100 хладњачи од зелка пролетна одеа точно во Украина. Но, точно е тоа и процентуално кога јас имав контакти со трговската сфера, процентуално на сите тие производи, процентот е не така голем за производството што оди во Украина. Тука Полска е голем наш деловач партнер, купувач на зелката. Молдавија и
ако ви кажам дека бивши условенските држави до нивното производство, бидејќи Србија е голем производител. Да, меѓутоа подоцна е. Но ние имаме 25 до 30 денови што Господ ни ги дал, сме поранети. И до, дека излезе таа зелка, ние имаме берба, значи Србите додека излезе кај нив, ние имаме, берби, имаме пласман и имаме и цена. Бидејќи вчера ми дојде човек 20.000 парчиња од љута пиперка набрал по 8 до 8 денари парче. 10 парче го дал во Белград. Дошол човек, директно му плаќа и вика благодарен сам многу, бидејќи пиперката паѓа цена и 2-3 денари, 4 денари, а 10 денари да биде по парче. А 20.000 парчиња само тој захват. Тоа е сепак добра заработка. Тоа е за него потполно задоволство, бидејќи е мој клиент и заштитува и вика и родноста е голема со тие мотиватори што ги даваме. И вика, броеше таму колку пиперки дава еден корен. И вика, секој корен ми е одмерен. Со еден збор, а тие активности се чувствуваат. Еве сега со зелката, тоа ќе биде еден, една можност, трговската сфера, да ја покаже својата свес. Бидејќи ова недела дојдоа двајца, тројца, кај мене околу 100 клиенти на ден најмалку минуваат, носат болни растенија, пиперка, домат и така нато. И вела неколку трговци пуштаат по интернет. Откупувам зелка 20 денари. И толку е тоа. Значи за 20 денари сега ако ја откупува, кога е прва берба, колку ќе биде? Кога ќе дојде масовната берба, 1 до 2 денари, што беше од годините. Е, сега јас со тие трговци, со тоа овај, добри производители, што имат по 50 фоли и по тоа, викнете го вие трговецот, нека биде 20 денари. От почеток до крај. От почеток до крај. И сега, следната недела, ќе видиме дали е прифатливо, прифатливо тоа. Бидејќи зелката, реално речено, од 18 до 20 денари, од почеток до крај да биде, е исплатливо. Е исплатливо. Нема многу трошкови, нема многу оптеретувања и така. Е сега, која е најголемата трагедија? Ние имавме за нас неколку дена трагични. Спреку 70-80 наста во Струмичко се излезени на стално место со доматите, со пиперките, под фолија, а нема дополнително грејење. Нет никога рекоа минус 13 температурата. Само 3 до 4 степена разлика во фолијата може да биде. А на минус 7-8 секој растение гине. Која е среќната околност? Што имаме сончеви денови, кој што акумулираат? Каде што во пластеникот, во текот на денот до 40-45 степени доаѓа. И јас сугерирам порано да се затвори и амортизира се, се загрева земјата. Да се задржи. И се задржува топлината, колку толку да немаме овај проблеми. Но, сето тоа е силување на времето, каде што производителот ќе дојде до производот, а нема стратегија за кој купувач. А за тоа велам, Македонија мора да има стратегија да произведе кило јаболко и да знае каде ќе се продаде. За познат купувач. И тоа е една таква работа. Најголемата активност сега е калемењето на бостанот. Така, тоа сакав да го најавам како исто така тема во оваа емисија. Во југоисточниот дел од Македонија застапен е бостанот. Беше и во тиквешијата на одредени површини, меѓутоа минатата година... Ама и сега неготинскиот дел. Да, меѓутоа минатата година се согледа недостаток на бостан или недостаток на квалитетен бостан. Што значи калемењето? Кога е време да се сади, ајде на таа тема да позборим. Ова недела, ако ви кажам, секој ден имав голем број клиенти кои вршат калемење и ги грешат работите и калемот не се прифаќа и не е компатибилна подлогата со ова, со калемчето од бостанот, бидејќи треба да се запази рокот кога поникнува лејката,
4-5 дена бостанчето тек тогаш да излезе. И лейката кога излезе, големината на пръстот, на котиледоните, на листовите, кога стигне таа големина, тогаш е моментот, тоа го имам совладано, бидејќи на тоа магистрирав, на една опасна болест кај бостанот. Тога е моментот на кармени. Бидејќи тогаш стеблото од лейката е целосно сочно и со каленчето кога се стави, може да настане спојка. Спојката настанува и не се уопште за 3-4 дена бостанчето веќе подникнува. Ако ви кажам дека во свое време Струмичкиот регион беше еден од најголемите производители на бостан во бивша Југославија. Ние на другото Тито на 25 таму на роден денот, после мај, му пракавме за Белград лубеница од 25 кила, квалитетна американка во тоа време, и сочна, квалитетна, зрела, и тоа беше убава работа. А зошто после сега ретко квалитетен и така убав бостан со мирис на бостан? Е, после тоа се случи Струмичкиот регион, после 80-те години, да настрада од фузариум оксиспорум форманивеум. Тоа е венење на бостанот. Бостанот ке пуште лонки, ке пуште лубенички и ке увенен цел. Тоа е трахеомикозно оболување, што се инкорпорира во коренот, го изачепува спроводниот систем и коренот гине. И сега, јас, професорите мои, Минев, Пејчиновски, Јанчев, вика, решение за тоа треба да најдеш, тогаш ќе бидеш магистер. 3 години јас пробав беномил, бенлате, тие хемии. Фузариумот е патоген, што е многу карактеристичен и многу опасен, и сега го има и виновата лоза. Тоа ќе излезе покасно. Значи, кога има растение домакин, он е патоген, влегува во трахеалниот дел на растението. Кога, пример, ова година нема да садам бостан, бидејќи ќе погине. Тој, пази сега, на растителни остатоци, од паразитска се трансформира во сапрофитска форма и екзистира на мртвите делови од гранчето. И чим дојде домакин, ново растение, повторно тој се активира. И единствен лек беше калемењето, сега го надоврзувам тоа, каде што коренот од та лейката е отпорен на фузариум, и што е најважно, 2-3 пати со поголема смукателна моќ. И морам да ви кажам, со тој успех, со калемење на бостанот, ние во Струмичко ред години имам мои лични клиенти измеѓу 10 и 12 тона од декар лубеници се бадеше. Е, сега има многу такви зликовци, да ги кажам. А лубеницата од бост, од калемен со лейка, мирисе на тиква и така натаму. Јас само ќе ви кажам, ќе ве подсетам. Ако лубеницата не е зреена, ја скините порано, примерно. Не е технолошки зрела. Да, не е спремна за консумација. Кој ќе апнете од неа, зелена, и што ќе кажете? Мирисе на тиква. Е, према тоа, познавањето на технологијата на развој, големината на бостанот, на лубеницата, нејната зрелост, што се манифестира преку многу симптоми, дека е зрела, таа е внатре сочна, блага, и ножо чим го ставаш, таа пука. Тоа е зрела лубеница. И нема мирис на тиква. А таа дотација и тој принос се добива исклучиво од големата смукателна моќ на тиквата. Вие сте свесни во некој двор, буниште, да има семка тиква, 30 метра овој стеблото на тиквата
го покрива целиот простор. Бара ли Бостанот посебна грижа околу наводнувањето со оглед на составот кој што е најголем дел вода? Морам да ви кажам, со Калемењето сега и имам веќе голема екипа која редовно си доаѓа пред Калемењето превентивна заштита, бидејќи Калемењето е операциона сала. Каде што се транспорт, се врши Калемење, трансплантација на типата, се става Боста. Е тука, тука су неба, значи со години имаме комбинација. Се испрска, ниту еден корен не страда. Да не се прифати од инсима, 3-4 дена покриен, да не дојде контакт со воздух. Бостанот тука под влага, под добра температура, уште четвртиот ден се прифаќа. И тука ние имаме квалитетно производство на Бостан, бидејќи еве сега од Струмич кој имам поедини клиенти 20, 50 до 100 илјади калеми за битово му требат. За Велес му треба, за Виничани. У Виничани се големи производители на Бостан. Со ние имаме екипа таму што се стварно дисциплинирани луѓе и остваруваат големи приноси. Со дисциплина на анализа на почва, со сите тие работи и имаат резултати покрај Вардар таму. Со еден збор, Бостанот како стратошка култура, која е запоставена. Ние може да имаме фантастични резултати од тоа. И имаме. А може ли да се извезува и... Еден и пол денар, тоа е катастрофа. Може ли Бостан да извезуваме и каква е побарувачката во регионот? Колку Бостанот трпи транспорт? Ама не можеме ли извезуваме во хладњачи Бостан, квалитетен Бостан, само западниот пазар не сака крупен Бостан. Тука косовскиот дел и српскиот сака покрупен Бостан, таму се појаки фамилии и така на. Иначе има и сорти поситни, што ги сака и Холандија, што ги сака. Бидејќи нашиот Бостан, благодарение на 275 светлосни овие сончеви денови, и типот на почва, и техниката, и упорност на млад производител, ние произведуваме квалитетен Бостан. Ако имаме стратегии, ние Бостанот ќе го ставиме на своје место, бидејќи во летниот период, тој за плажи и за други земји, каде што не произведува Бостан, тој е навистина ценет, добро почитуван и платен. Но, јас реков, не само за Бостанот, ако кажем за Валандовскиот район, за едно јапонско јаболко, за калинката, ако кажем за струмичката домата или пиперка, која има свој мирис или краставица, сето тоа треба да го има тој човек што е поставен горе, да каже струмичкиот регион, ќе го испланираме со такво и такво производство, кое 90% ќе оде за изброс. Покрај нашата обична потреба за изгледа. Овај Кавадаречкиот регион, грозијето е фактор број 1. Квалитетните вине што имате, добри енолози веќе и добра технологија, веќе и добивате златни медали. Тоа нек си биде традиционално. И таквата организација, да имаме духовен човек горе што ќе го... Тоа менеджира, да менеджира, па човече бој, ја знам, и тоа ако го зборам и одговорно го тврдам, ќе има Македонија подобор стандард од Луксембург. Македонија нема да има излевање на младата генерација која аверзично гледа на сегашните политиканти како ги трошаат буџетските пари, и ќе останат тука. И ако секој од мајка роден може да даде трансформација на градежно земјиште, на земјоделско во градежно. Земјоделско земјиште во градежно. Абсолютно. Тоа е како ништо да не е. Или сега тие најнови 1 метар, 1 евро, 1 метар квадратен. Пази сега, инкорпорирани се луѓе што за време на нивната власт треба единствена цел како да се дојде до профит. Новост од фитофармацијата, исто така дел од Агроспектар. Тука ќе понудиме уште едно средство кое што има широк спектар на делување.
овие едукативни емисии секогаш вградуваме нешто ново, интересно за земјоделските производители. Но, мора да кажеме дека треба нешто да кажеме и за она што е веќе устоличено и јас би го рекол од онај агрономски аспект, спасител по одредени основи на земјоделското производство. И мора да кажеме да она што се случува како новост по однос на превентивното и куративно делување на одредени средства за заштита, восхитува, бидејќи она едновремено контактно делување, каде што пламениците со мицелиумот кога се инкорпорираат во овај делот од листот, тука веќе немаше никакво спас. Сега, во поново време, имаме на вистина многу квалитетни двокомпонентни решенија по однос на одредени болести, па и штетни инсекти. Ние мора да кажеме од оној аспект, од праксата, од теренот, од апликацијата и резултатите кои ги добиваме, одредени препарати ги нарекуваме спасител за производството. Зошто? Затоа што во поново време дојде момент на една вистинска творба од двокомпонентни препарати кои имаат и контактно и системично делување, значи куративно делуваат, локализираат и навистина ни даваат елан да ако е пламната болеста, да ја локализираат и да за само неколку дена ние имаме рехабилитација на растението. Но сето тоа е една финеса што стручњакот, заштитарот, треба да ја знае. И не случајно велиме, за некои препарати збориме дека се тие спасители на одредено производство. Зошто? Затоа што имаат широк спектар на делување, затоа се многу ефикасни и имаат брз ефективен дел. Денес веќе предпоставувате, ќе кажеме за една новост на овој хемомак, тоа е сигнумот, кој во последните неколку години веќе јас не ја наречувам ни новост, него како усталена работа, која посебно во градинарското производство, посебно во расадот производството, опфаќајќи неботретисот, непитимот, неризоктонијата, комплетно, тој на еден начин дава фантастични резултати. И од тоа што лично можам и персонално да го кажам, и одговорно како стручњак, за она новост, сигнумот во светски размери познат, признат. Во Република Македонија градинарите веќе потполно го знаат, овоштарите го сигурно добро знаат и сигнумот представува една фантастична, фантастична двокомпонентна овај творба, која е нешто секако во годината која следува ќе си го најде и ќе си го има своето место. Значи, тоа е право решение или спасител за многу габни болести во земјоделското производство. Што е суштината на квалитативниот аспект на овој препарат? Сигнумот, морам да кажам дека веќе голем процент на производители без него не ја замислуваат заштитата во пластениците, заштитата во заотворено производство, бидејќи тој
е препарат што се докажа со своите квалитети. Зошто? Затоа што боскалитот и пираклострубинот се една кохезија каде што целосно го опфаќаат растењето, каде што боскалитот, значи, со таа своја активна материја, спречува рптењето на спорите и фруктификација на нова мицелија. Значи, со примената, тој го укочува системот на пораст на мицелијата и тука габата веќе го губи оној елан за понатамошно нејзино ширење. И боскалитот, карактеристично е тоа што делува превентивно. Значи, се впива преку листот и се пренесува во растението системично, акрипетално, што е многу значајно. А пираклострубинот, тоа е фактички една новост од активна материја, од таа група, која навлегува во третираните делови на растението и потоа делува, значи, многу систематично со една трансмисија на самата, во самото ово инфективно место. И на тој начин тој опфаќа, значи, го опфаќа и стадиумот на габата во која тој продрира подлабоко во самото растение. Со тоа тој се врзува буквално со возочниот слој и таму создава едно депоа од активната материја и со тоа го спречува понатамошниот развој на болеста. Значи, тие две компоненти се на еден начин во една заедничка кохезија на делување и тука болеста нема можност да просперира. Спектарот, мораме да кажеме дека е многу голем и со некоја си количина за од само 700 до 1500 грама по хектар површина, тој решава проблем од било каков напад од одредена болест. Која е значајната работа? Една од најзначајните. Значи, сигнумот со својот превентивен третман, фактички имаме фантастичен, подобар ефект. И мораме да кажеме дека во градинарството, во овоштарството, во лозарството, тој е лидер буквално со сите своји перформанси. Што е значајно? Европската заедница го регистрира како еден од најквалитетните решенија, брзи решенија, ефикасни решенија за, значи, кој ќе фатеме од раса до производство, и не случајно тоа сега го збориме, бидејќи почнуваат активностите со раса до производството, и тука веќе ние имаме од самиот почеток на никнење на расадот, имаме почетна појава на питиумот. Питиумот со мало невнимание може да предизвика големи штети. А со еден, ама точно мал, незначителен превентивен третман на расадите, од пиперка, од домата, од краставици, питиумот буквално не може да одземе дел од производството, што знае понекогаш скапо платената семка, да ја за една ноќ изгуби производителот. Со превентивен третман, со сигнумот,
тој го решава проблемот со подолго време и со висока ефикасност. Бидејќи, како што рековме, и боскалитот, и пирокластробинот го даваат оној заштитен и подолго траен ефект по однос на ефикасноста на делување. Освен питиумот, ризоптонијата, баналниот бит ботритис кој знае да предизвика големи штети понекогаш со мало невнимање, иако е секундарен патоген, ботритисот може да се да предизвика големи проблеми кај, да кажеме, кај виновата лоза. Тоа сиво гниење со само 1 килограм по хектар површина од сигнумот ние имаме фантастична ефикасност од тој банален патоген. Освен ботритисот, монилиите, значи и питиумот, што рековме, значи голем спектар, тој широк спектар на делување е одликата на сигнумот со неговото системично и превентивно делување и оној широк спектар на делување го дава суштината на квалитетот на овај и ефикасноста на сигнумот. Што е значајно при ова наше образложение кога збориме за сигнумот? Еве, морам да кажем од оној практично стручен аспект, нашата примена или нашата стратегија, тоа што Хемомак ја има и добро е што е така испражњава, со од практично стручен аспект, примената на сигнумот, секогаш од раса до производството, каде што целта треба да биде квалитетна, ефикасна заштита на расадот, добро ожилување на расадот и немање на присуство на тој патоген што покасно со расадувањето на стално место во овај фолијата може да ни предизвика големи штети. Наместо тоа, ние со таа редовна превентивна заштита со сигнумот, ние имаме гарантирана заштита и здрав расад. Што е тука значајното кога го збориме превентивна заштита? Голем дел од производителите, овие наши едукативни емисии кои ги имаме, секогаш ние апелираме на тоа да производителот свати кога треба да биде загрижен. Но таа навика уште трае. Дел од младите производители велат, во Србија имаше една изрека: спречити, а не лечити. И голем дел од млади производители кои веќе се под наша контрола, тоа го имаат суштински сватено и прифатено, бидејќи ако дал за една од некоја сорта краставица 15, 18, па и до 22 денари и купил 10.000 семки, дал големи пари, за само 24 сата оди и гледа 50% ги изгубил овие семките од питиумот. И тоа ги кај мене ја носе таблата: професоре, што да правиме? Еве, ми отидоа тие, толку пари изгубив, секоја семка кошта и така. И јас велам, тука е мудроста на заштитата. Превентивната суштина е најважна при заштитата на растенијата од болести, штетници и плевели. Да спречиме, а да не лечиме, тоа значи, ние, производителот, буквално, кога треба да биде загрижен? Кога е производството здраво, тој треба со стручњакот да искомуницира и да каже кога да прскам за да го заштитам расадот. Значи,
филозофијата во заштитата, генерално кажано, ево тоа. Со таа златна творба од двата двете компоненти активни материи. Тука ние имаме една убава синхронизирана работа. Кога тоа се со една максимална микронизација расадот го го поникне, се заштити од тие творби. Кога се испрска квалитетно со максимална микронизација. Филозофијата на заштитата е патогенот кога налета на испрскана површина на листот не може да ја оствари инфекцијата. Тоа е успехот на превентивната заштита. Затоа што кога коренчето падне, ние по ни по кој основ не можеме веќе да делуваме, тоа е изгубена семка од 20 денари. И тука е крај. Мора или ново семе да се купи, или да се зива од негде расот. Наместо тоа, сигнумот по поникнувањето со една квалитетна апликација, бидејќи тие компоненти тука, и контактното, и системочното делување, и ништењето на питиумот, на ризоптонијата, на ботритисот, на сите тие чинители на младиот расат што може да дојдат, тука сигнумот ги нив штити. И за тоа ние имаме еден квалитетен чин на заштита и јас сигнумот слободно, може да се љути некој, го сматрам лично од стручно практичен аспект, од оние искуства до сега што ги имам. И она ефикасност која имам добиено за сигнумот ќе му го дадам епитетот спасител. Спасител на расадопроизводството од посите основи, за тоа што сигнумот со тие две нови компоненти кои се синхронизирани, квалитетни и дават еден фантастичен подстрек, се иднина на сигурноста пред се во градинарското производство, а можам слободно да кажем и кога имаме при здрејење на грозјето, кога имаме еден таков период, знаеме дека е ботритисот секундарен чинител. Меѓутоа, ако не сме го заштитиле лозјето од гроздовиот молец, ако има врнежиот дожд, тука можности за ботритисот се големи. Со комплетната заштита, само со килограм по хектар, ние имаме комплетна локализација на можна појава на ботритисот. Тоа многу луѓе го имаат докажено, многу луѓе го имаат потврдено, дека се работи за една новост која не случајно Европската заедница го има регистрирано како едно квалитетно двокомпонентно решение по однос на сите оние работи кои ги поседува. Ние говориме за лозарството. Јас пак, бидејќи повеќе притежнувам кон онаа чувствителност на млади, на градинарските култури, каде што промените, влагата, температурата во пластеникот се секогаш присутни за губење на имунитетот на младото растение, дали е тоа расат, дали е тоа доматите призреени и така натаму. Секогаш си земам за право да кажам дека спасител за такви ситуации е токму сигнумот. Со сигнумот секогаш имаме сигурно производство. Тоа многу земјоделски производители го имаат сватено, прифатено и голем дел од нив сигнумот го имаат како десна рака по однос на примената во пластеничкото производство, па и производството на отворено. И јас сум воедно убеден дека секој оној кој во прав момент, со права концентрација и доза, со правилна микронизација на честиците, успева да употреби сигнум
бидејќи е тој компатибилен со други средства, може да има само квалитетно производство кое го посакуваат сите земјоделски производители. Сема за крај, професоре, која ќе биде пораката до гледачите? Пораката ќе биде, не случајно е даден тој препарат, бидејќи ова недела почнуват тие интензивни активности на садење на пиперката, доматите, краставиците, бидејќи не смеете да занемарате дека едно неготино, виничани, потоа росоман и така натаму, имат и текако квалитетни, кавадарци има квалитетни производители под пластеничко производство. Јас лично бев на нивни површини тука, кај што имате. Значи, овој препарат, што добро го образложивме лабораториски и стручно, тој препарат е спасител на сегашната ситуација за евентуална појава на некакви патогени во производството. Бидејќи ова недела ми дојдоа луѓе, во цела палета, вика, 10 растенија ми отидоа, а по 10-11 денарта дал за семка, да ги плати. И тие губа, тој на стартот губи. За да не биде тоа така, тоа што го рековме. Или пак, на крајот, таа е наша едукативна емисија, која, жално на вистинито, нас не повлекува да мислиме дека никој не мисли на земјоделието, што е факт со аргументи од теренот. Ние сме на располагање секој, без никаква надокнада, да дадеме свој неселичен придонес, да секој земјоделски производител со неговата фамилија не размислува, што за жал е така, не размислува за странство, него ќе каже, да, јас ќе останам македонец, ќе произведувам во Македонија и ќе имам среќен живот. Благодарам, професор. Почитувани гледачи, ова е уште едно издание на Агроспектар. На крајот благодарам за вниманието и одвоеното време. Имајте пријатни мигови со програмата на КТВ.